Модриот патличан денеска беше најбараниот продукт на градскиот пазар во Штип, а го имаше во изобилство скоро на секоја тезга. Ристе Николов од Воиславци, Радовишко, е еден од производителите на овој здрав зеленчук, кој секој петок е на пазарот во Штип. Според него, најмногу се троши за зимница, а квалитетот е докажан скоро од секој купувач. Модриот патличан го употребуваат моментално за ајвар, ставаат, у ајварот го ставаат најмногу и ставаат малиџани. А понатаму прават со него, во теглички го ставаат со лукче, магданофче, оцетче, тоа во тегли се пастеризира за зимно време, на пример за со ракиичка, добро е. И многу души некои ми се јавија и за лек нешто го зимале, за болни колена, за друго, за трето нешто. Добро, сега, мислам, троши се. Оно сезона, да, така, производството е добро, моментално, заштитено кај мене. Береме веќе втора берба од модриот патлиџан. Има доста добар род. Е, сега улагам јас во тоа, да речеме, не зимам ефтини семиња, зимам поскапо семе, 300 евра давам некаде за 2 декара, ама па благодарни ми се муштериите, до сега не се десило еден да рече горче модриот патлиџан. Имам некаде околу 2,5 декари модар патлиџан и мислам дека ќе ги задоволиме муштериите тие што ги имаме и доста раѓа ми. Ристе Николов раскажа дека веќе 50 години произведува модар патлиџан. Според него, традицијата е продолжена од неговиот татко и дедо, но најверојатно тој ќе биде последниот земјоделец од неговото поколение. Мислам веќе некаде околу над 50 години имаме традиција, нашето семејство одгледува го модриот патлиџан. Над 50 години. За жал, да ви кажеме реално, децата неќе да го работат земјоделие. Ние сме последната генерација што работиме земјоделие. Ако работиш 10 на 15 години до 20, добро ќе е. Сега сите бегаат по странство, иако ни е криво и мака, јас и моите деца избегаа, идеа у странство. Граѓаните од денешниот пазарен ден се пожалија на слаб избор и високи цени, за други пак бил одличен. Зимница рачунаме, ама како што одат цените, ништо од зимницата. Цените само на две-три места иде, многу не се распитаа, ајде, иначе денеска е најскап пазар. Држат се цените, квалитетот не е задоволен. Многу пазарот е убав. И се има, а да ти кажем, па и не е многу ни скапо. Има и поскапо, и поевтино. А по кои цени се продаваа најбараните производи денеска во 13 часот? Компир 25 денари за килограм, краставица 30, домат од 30 до 40, пипер од 40 до 50 денари за килограм, ајварски пипер од 30 до 35, карфиол 30, модар патлиџан од 10 до 15 денари за парче, грозие од 30 до 40 и јаболка од 30 до 40 денари за килограм.